Кандидатот за градоначалник од Коалицијата за подобра Македонија, предводен од ВМРО-ДПМНЕ Дафина Стојановска, денес промовираше дел од предвидените проекти кои ќе ги реализираат во следните 4 години. Реновирање на фасадите на старите згради низ општина Гостивар, меѓу кои се мисли и на зградите во населбата Малеарди, понатаму изградба на уште еден нов кружен ток во Гостивар, кој што ќе биде на крајот од булеварот Браќа Џиновски, на излезот од Гостивар, што исто така се наоѓа во населба Малеарди, исто така изградба на канализациона мрежа во населба Млаки, како и асфалтирање на недоасфалтираните улици во населбата Млаки и Малеарди. Во попладневните часови исто така, заедно со дел од советниците, одиме во посета на населба Дутлок, каде што на жителите од оваа населба ќе им кажеме дел од нашите локални проекти кои се однесуваат за оваа населба, а тоа се, меѓу другите, реконструкција на дел од улиците во населба Дутлок, понатаму хортикултурно уредување на парковите, како и нивна заштита од узурпирање на нивното зеленило. Понатаму во нашата програма е предвидено и доуредување на коритото на кеот на реката Вардар, како и реконструкција на спортската сала на Средното економско училиште, кое што се наоѓа токму во оваа населба. Исто така, во нашата програма предвидена е изградба на велосипедска патека која што ќе оди по текот на реката Вардар.